Дами и господа, другови и другарице, синот на борбата, мажот на векот, генерал-майор на 9-тиот конгрес на Златна Бубамара на популярноста, другарот Игор Джамбазов! Гаси музика. Кој си бе ти, дете? Сашо. Кој? Кој, кој? Сашо. Од кај изникна ти, бе, да мојава мај? Од Банево Трло. Од Куманово сам 100% сам сигурен. Сигурен? 100% сам сигурен. А што ти се тресе тој Доња Вилица? Која Бубамара е поред? Девета. Девет склека одма. Добро, добро, добро. Кои се овие деца кај изникна? Индекс носиш ли бе? Празен. Дај да ти га попуним мало. Ако сега ти брзо зборка, ќе ви кажам. Чекај, бе, мало. Саша? Шеска, нека си еден матер, ајде. Ајде, едну брзо зборку, одма, одма, да чуј, одма. Учителот вика дека вика не се вика вика, туку вика се вика велика! Промахло ми се! Другар Игор Джамбазов, ви го предавам хорот кој број 30 артилерци и свакојака муниција. Чека бе! Куде бе? Туј. Само си куде мене положи, а? Тој ти е живот. Чекај ме, убеј ми, наручи дупли шток, ајде, брзо. Брзо, ајде. Хајде, деца!